по поскапувањата на храната, струјата, парногрејењето и разноразни други услуги. Дојде редот и на Агенцијата за катастар. Да ги зголеми цените, каде за некои услуги растот на цената достигнува и до 300%. Дополнително поскапи и геодетските елаборати. Основните надоместоци за геодетските елаборати кај приватните геодети ќе бидат од најниските 5626 денари до највисоките 16917 денари. Исто така е зголемена и цената по квадратен метар која ќе се наплаќа дополнително и се движи од 4 до 40 денари.